Доцент по меѓународна политика на Американ Колеџ во Скопје и советник за надворешна политика во кабинетот на претседателот Црвенковски. Господине Пендаровски, добро дојдовте во вестите на Канал 5. Денешните избори во Америка веќе се прогласани за историски. Како гледате на нив? Можно ли е, известна ли е веќе победата на Барак Обама? Па јас, според она што го гледам, последните информации што доаѓаат од таму, работата е веројатно веќе при крај, иако изборите формално изборниот ден е ни почнат, заради временската разлика. Постојат така наречени екзит полови кои се работени во неколку држави во Америка, каде што има така наречено рано гласање. И сите покажуваат маргини во предност на Барак Обама поголеми отколку оние што ги предвидуваат анкетите до денешниот ден. Значи, разликите се од 11 до 16%. Тоа е некаков индикатор дека Обама е многу близко до победа. Прв афроамериканец, самото тоа, изборите веќе се историски, може да се прогласи. Тоа е типично за американската политичка сцена да прогласува работи кои не се целосно исторични во оваа смисла. Тоа е прв афроамериканец според медиските написи, на кој е минимум половина во според потеклото, според тоа, според неговото воспитување, образование, според средината во која е растал, тоа е повеќе бел, ако смеам така да кажам, отколку црн. Меѓутоа, формално да, афроамериканец така се изјасни. Колку може да се очекува нова политика од Обама? Доаѓа од Демократската партија, веќе е позната во надворешната политика. Цел свет ги следи овие избори, токму од тој аспект. Значи, колку може да се очекува нова политика од Барак Обама? Јас сум прилично скептичен дека Барак Обама, ако победи, ќе може да направи сосема нова политика. Просто затоа што доаѓа од Демократската партија не е независен кандидат. И Демократската партија историски, традиционално следи некои политики, има некои рамки, некои координати кои тој мора да ги почитува. Иначе не би бил кандидат избран низ оние внатрешни избори кои ги следевме со месеци. Тука можам да набројам неколку од тие елементи кои мислам дека ќе мора да бидат содржани во неговата политика, генерално кажано. Значи, прво, Демократската партија, за разлика од Републиканската партија во САД, е позната по инсистирањето на меѓународните институции и по мултилатерален пристап, отколку соло настапот кој го гледавме не само во последната администрација на Буштуку и многу поназад. Значи, нивната идеја е првична, ако може да се договориме со другите за заеднички настап, а не прво да удриме некаде, па потоа да бараме дополнителен или политички легитимитет. Мислам дека Обама ќе се држи до тоа. Дипломатија повеќе отколку војници во прв план, таму кај што треба да се оди со гола сила ќе се оди, меѓутоа ќе се бара помош и од другите, и при тоа задолжително ќе бараат политички легитимитет поширок, а во таа насока први се европските сојузници. Значи, неслучајно Барак Обама не направи патување надвор во далечна Азија или не знам во Африка, ако сакате, од политички аспект. Тој беше присутен во Европа и се сретна со неколку клучни европски лидери. Тоа веројатно и кажува насоката во која тој ќе се обиде да бара поширок политички легитимитет. Да, значи, што очекувате, да биде негова прва задача? Со што прво да се запати? Решавање на финансиска криза, Ирак, Афганистан, Русија, повторно се враќа на светската сила. Значи, надворешна политичката агенда која е исклучително оптеретена, тој е прв демократски председател би бил кој наследува голема војна, големите војни во историјата ги започнуваат демократите, републиканците ги завршуваат, како што беше Виетнам. Тој ќе мора да бара чаре за Ирак, најавува 16-месечен временски период во кој ќе треба да се полече главината на американската војска, што ќе оди тешко, што нема да оди баш така мазно. Вториот многу побитен според неговите зборови во наркува театар или локација на војната е Афганистан, каде што тој смета барем пред кампањата дека треба да се води клучната битка против Алкаида и терористичките елементи. Меѓутоа, и да го ставиме тоа на страна, домашната ситуација му е толку компликувана, толку тешка со последната финансиска криза која тргна од Америка, зачна таму и продолжи во целиот свет, што ќе биде навистина неопходно огромен дел од своето време како председател да го посвети на тоа. Има и други прашања во надворешна политичката агенда, како што е пробудената Русија, која е тука за да остане, која нема да се повлече затоа што оној систем кој Путин го направи е тука за да трае. И без Путин, значи Русија, со Русија ќе мора секоја друга држава во светот да смета дека ќе биде тука и со нејзините интереси и ресурси ќе мора да се справува или да соработува. Потенцијалната можност за нуклеарен Иран, што ги буди најцрните сценарија, затоа што Иран е централната држава според географската позиција на Блискиот Исток, кој е пак најбитниот регион во светот, бил и ќе биде во следните 30 на години заради ресурсите. Значи, Барак Обама има огромна агенда и дома и надвор, и многу ќе зависи и од тимот кој ќе го одбере, бидејќи сам неќе може сите тие работи да ги региструка, особено во надворешната политика, кои ќе бидат клучните играчи кои ќе ги влечат глобалните иницијативи, кои се неопходни на Америка за да ја врати својот углед и легитимитет. А големи
очекувањата во Африка од Обама, може ли тука да има некои драстични промени во политиката? Ги слушам тие коментари заради неговото потекло под татко, меѓутоа јас сум скептичен дека Америка ќе може да ги измести своите надворешно политички приоритети и да оди во Африка. Америка во овој момент има некакви донаторски активности пред се во однос на сузбивањето на AIDS вирусот. Не сум сигурен дека политички Америка ќе биде многу присутна на африканскиот континент и покрај очекувањата на оние кои се сметаат за блиски според потеклото со. Кај нас има генерална констатација дека победата на републиканецот Мекеј некако повеќе и одговара на Македонија во спорот со името и позицијата воопшто на Македонија на меѓународен план. Што очекувате тука при евентуална победа на Барак Обама? Да се смени драстично таа политика? Имаше и експертска дебата дека не се очекува таква драстична промена во политиката на Америка. Јас сакам да поставам една нова теза. Значи, не велам дека работите се црно-бели. Не мислам дека ако победи Мекейн, дека едноставно ќе ја преслика и продолжи политиката на Буш. Воопшто не верувам. Буш имаше персонална димензија према Македонија. Неговата прва одлука во вториот мандат беше да го признае уставното име. Тоа и со нашите најдобри намери и очекувања не можеме да го очекуваме од Мекейн. Исто така не верувам во тезата која се наметнува дека Барак Обама ќе дојде и ќе направи големи проблеми за Македонија. Значи, мојата теза би била, и со тоа треба се позабавиме ние како држава во наредниот период, дека ниту едниот, ниту другиот, кој да победи, нема да го има регионот, не само Македонија, во своите приоритети на надворешно политички план. Ние треба да се навикнеме дека приоритетите во надворешната политика на Америка се многу далеко од балканскиот регион и дека никогаш повеќе нема да се повтори Клинтоновата надворешна политика која го имаше Балканот и сериозното големо инволвирање на Америка во нашиот регион. Тоа нема да се повтори, тоа значи дека ние ќе бидеме оставени или самите на себе, значи ќе мора автохтоните реформистички сили да ги решаваат проблемите, значи оние кои се во регионот, и второ, тоа ќе значи предпоставка, можност за поголем ангажман на Европската Унија. Ние знаеме дека Европската Унија долги години не зборува со изглас. Тоа ќе биде проблем, затоа што како ентитет не постои, а поединечните национални интереси на земјите членки на Европската Унија некој пат се врзани со едни држави во регионот, некој пат со други, многу ретко или скоро никогаш, зборувајќи за клучните 4-5 држави во ЕУ, скоро никогаш со Македонија. Може ли македонската диаспора во Америка да помогне да се воспостави некој по суптилен контакт со американската администрација, тие има контакти со Барак Обама во предизборијата? Јас сум скептичен во тој поглед. Јас разговарав со неколку организации наши кои се активни во диаспората, особено со UMD, кои се, по моје убедување, најорганизирана лоби групација наша таму. Тие има големи потешкоти да контактираат со штабот на Барак Обама година и полна назад, чи уште од почетокот кога беше номиниран во рамки на Демократската партија, дотолку уште поголеми проблеми има да контактираат со штабот на Џо Бајден. За жал, Барак Обама е потписник и иницијатор на резолуцијата 300, која не стои на македонски позиции, напротив, а Џо Бајден е радовиден гостин на сите собири на грчко-кипарската заедница во Вашингтон, но мораме да работиме. Ако се тие, мораме да работиме со нив. Тука постојат некои луѓе кои се персонално врзани со Балканот во 90-тите, а кои се близки до демократите, може би некој од нив ќе дое на некоја позиција од која ќе можеме да побараме барем нашите мислење и ставови. Па мислам на неколку имиња кои се спомнува во меѓувреме, на пример Холбрук е еден од нив, независно од неговото претходно однесување во 90-тите, тој сега кога би дошол евентуално, би дошол во нов контекст, и мислам на Стрип Талбот. Пендаровски, ви благодарам за разговорот. Стево Пендаровски беше гостин во вестите на Канал 5.